Јас сум умно дете. Здраво, деца! Денес ќе учиме за ракун. Ракун е интересно животно кое децата веднаш го засакуваат. Со својата маска изгледа како мал крадец, но всушност тој само бара храна. Тој е љубопитно, паметно и малку палаво животно. Ракунот е мало диво животно што живее во шуми, но и блиску до градови. Има сиво крзно, црна маска околу очите и пругаста опашка. Што јаде ракунот? Ракунот не е пребирлив. Јаде речиси сѐ. Овошје и бобинки, ореви, инсекти, понекогаш риба или мали животинки. Затоа велиме дека е сештојадец. А кога е активен? Ракунот најчесто е буден ноќе. Тоа значи дека е ноќно животно. Преку ден спие, а навечер бара храна. Дали е паметен? Да, ракунот е многу паметен. Може да отвара кутии и капаци, памти каде нашол храна и ги користи шепите речиси како раце. А зошто ја мие храната? Да, изгледа како да ја мие храната во вода, но всушност така подобро ја чувствува со шепите и понекогаш само истражува и си игра. Интересни животни, нели? Следи го умно дете и грижи се за животните. Довидување!